Под мотото „Протест сега за да не биде предоцна“, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Берово вечерва одржа протест со автомобили, на кој беше искажан револт од политиките на актуелниот премиер на владата Зоран Заев во спорот со Република Бугарија. Колона со околу 80 автомобили тргна од општинскиот штаб на партијата низ улиците на Берово и се упати во центарот на градот, каде членови од партијата имаа свое обраќање. Со историјата, јазикот, нема право да тргува никој, а сигурно не Заев. Македонскиот идентитет е наша оставштина од нашите предци и со него не смее да се преговара, бидејќи тоа е наше право, на нашите деца и на идните генерации. Тоа е вистинската оставштина која ние ќе им ја оставиме на идните генерации. Затоа, почитувани, јас сум денеска тука за моите деца да знаат дека јас сум Македонка, дека ние сме Македонци, дека Македонија постои и ќе постои. Доста е, оваа власт треба да си оди, да и го покажеме патот и да се исправиме гордо, да ги засукаме ракавите и да ја обновиме Македонија. Отпорот во Берово спрема оваа ненародна власт започнувал денес, истакна новоизбраниот претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Берово и упати апел до сите малешевци масовно да излезат на овие протести со цел да не се распродаде сѐ што е македонско. Целта на денешниот протест да му порачаме на Зоран Заев и на неговите пријатели, таканаречени пријатели од Бугарија, дека македонштината и Македонија не е на продажба, дека македонскиот идентитет, македонската историја, македонскиот јазик и македонското малцинство во Бугарија остануваат македонски. Од денес во Берово почна отпорот спрема оваа ненародна власт. Да, секако протестите ќе продолжат и во петок на 4.12., во истото време во 18 часот, со истата маршрута и ќе продолжат континуирано да се одвиваат сѐ додека не дојде до падот на оваа ненародна власт која го понижи македонскиот народ и сака да уништи сѐ што има македонско во нашата татковина. Покрај во Берово, ВМРО-ДПМНЕ вечерва одржа протест во неколку градови во државата, додека од партијата најавија дека протестите продолжуваат и во петок со истата маршрута низ улиците на Берово.